Нема, што може да живееш? 50 евра имаме социјална помош. 500 нема ислот членство сум. Сега пред 20 дена си дојдов од Германија, азилант бев. Због тие причини. 8 месеца бев. Ама тамо е друго. 1500 евра социјално, стан, устан, живиш као баки ботин, као господ. Ама нели наша држава не може да напушим и затоа си дојдов. Не можев да издржам, мислам, а живот, се знае кај е само у Германија. Социјално 1500 евра. Тука 50 евра? Тука 50 евра, еве го чекат у джепот, а 5 члена семејство сум со парализирана жена. Еве го чекат, може да го видите, 50 евра месечно за туалет, хартија не стига, не да се храниш и да живееш. Дали на вашата жена бидеќе во таква состојба изследува нешто? 4300 дена разимаме. Мислам со пемпаси е, не може да оде, не може до веце да оде, со пемпаси, се знае, парализирана. Стига тие пари барем за неја? Па, доволно сам, мислам, 4300 денара, са пари у Македонија, не? Добро е, не е лошо. Сисноѓата некако нас на да спечали, тоа па, не... во Германија? А, не, у Германија бев поради жена ми за лекување да лечиме, ама и таму не бива и си дојдов. Иначе, тоа е животот. Тука кај нас се знае шо е животот. 50 евра за туалет, хартија не стига, а не да јадеш. А има од мене по-бетер луѓе шо шишиња збират, па и тоа му го отинуват социјалното. Значи, ако збира шишиња, мора да му го отине тоа шо зима 3000 денара. Пошто со 3000 денара може да се живее. Не викам да не, 3000 денара е многу пари. Е тоа е. И должни сме за струјата, нели ветија пред гласање гласавме се едно друго за оние социјалци кои са загрозени да се отинува струјата. Зошто мојата струја не се отина? 2000 евра сам борчо предходни 5-6 години и сега сум утемни на прекинатата ми е струјата. Со таква жена, со таква состојба. И нема да бега луѓето од Македонија, ќе бега. Ќе бега, болје живот си бара секој еден.